Кире Лазаров. 10 проценти талент. 20 проценти напорна работа. И 70 проценти вода. Пелистерка. 100 проценти живот. Вечерва не ги сменавме само дресовите, туку веројатно и чипот во главата, и Македонија со пристапот со кој што влезе во натпреварот потврди дека ова не е истиот тим кој што вчера се мачеше со Чиле. Па да, мислам, стварно одигравме перфектно прво полувреме, за секоја пофалба на сите репрезентативци кои што настапија. А на второто полувреме ни се случи тоа што стално ни се случува. Стварно покажуваме една психолошка нестабилност и, еве, имаме ден одмор, стварно треба добро да се подготвиме. Толку сме искусни, толку натпревари имаме во нозете и она што ни се случуваше вчера, тој хаос, ете, ни се повтори во последните 20 минути. Да гледаме позитивно. Знам дека е малку загрижувачки, но сепак имаме време да ги исправиме грешките. Сега веќе играме со тие европски репрезентации каде што не го третираат овој тип на одбрана. Мислам дека селекторот на Катар ги проба сите можни варијанти од 5-1, 5+1, 4-2 и на крај ја најде правата 3-3, тоест вчерашната одбрана од Чиле, која што ни ствараше проблеми и пак и денеска имавме големи проблеми на таа одбрана. Мислам дека треба да бидеме многу помирни, посигурни, затоа што имаме страшни индивидуалци, страшни квалитети во нашата репрезентација и треба да бидеме поискусно, помирно, затоа што, ете, менталитетот уште еднаш покажа дека мислиме дека е сѐ веќе готово во оние перфектни 30 минути што ги одигравме.